Ова Фейсбуков навистина добра работа. Пачко, стали. Стали, Пачко. Стали. Охо! Добар ден! Пачко. Добар ден, добар ден. Мине за Волкот, Волкот и доли на волците. Дай два дупли хамбургера и еден германски. Нема проблем, Пачко. Само по сендвичарите таму, по 10 хамбургери на ден јадеш. Ај, по 10, сега можам. Таму на теретану одиш здраво тело, здраво дух. Ало, шефе! Што? Што? Бушави! Молим, шефе. Бе, немој ти мене шефе мефе, јасно? Вие воопшто не ме слушате мен. Ало, бушави! Се... Има да платиш за ова, ме слушаш! Бушави, седните! Шефе, го виновте! Седни, бушави! Бе, седни, мене... бушави! Бе, не реши, бе, се мене деком шефот. Зашто тосниш два часа и ги немаш изнаштајте? Ке се тупо? Оооо, ово човек, нема ли ме малку чувства? Конечно, дојдов до! Јас ти полосно ќе се разберем.